Од понеделник паркинзите во Штип ќе се плаќаат преку СМС. Наместо со купување грепки, услугата за паркирање граѓаните ќе ја плаќаат преку сметките на своите мобилни телефони. Цената за паркирање останува иста: еден час 20 денари, а секој нареден 15. Информации околу новиот начин на плаќање граѓаните ќе добијат од инфотаблите. Ги поставуваме таблите, каде што граѓаните ќе можат да прочитаат на кој начин ќе ја постават СМС пораката, односно не е ништо поразлично од другите градови каде што веќе имаме ваква пракса. Со завршувањето на сесијата, тие испраќаат само сигнал С и добијат повратно на својот телефон дека е завршена сесијата и колку чини плаќањето, односно колку чини нивната паркинг сесија. СМС плаќањето на паркингот ќе важи само за наплата на услугата од час или ден. Плаќањето на месечни или годишни карти за паркинг останува како досега, односно со лепење на винети на возилата. Со новиот начин на плаќање, Стипион најавува и посилни контроли. И за несовесните плаќачи, а и несовесно паркираните, односно непрописно паркираните возила, останува да важи блокирањето на возилата, односно што се однесува до оние што не се платиле сесија за паркирање, ќе бидат блокирани, ќе си ја платат казната само за паркирањето, а додека оние кои што се непрописно паркирани, ќе бараме асистенција од полиција. Инаку, наредната недела грепки за паркирање ќе се продаваат, а потоа истите нема да се користат, односно наплата ќе има само преку СМС пораки.